Јас нема да бидам толку долг како претседателката, како нашиот кандидат за градоначалник. Благодарам, претседателке. Само едно кратко обраќање до нашите граѓани, нашите сограѓани, драги сограѓани. Јас сум Јован Чамајацков, вашиот сосед, колега, пријател, роднина, на некој професор, на некој директор, на некој тренер. Јас сум тој кој што верува дека Велес може и заслужува повеќе. Многу повеќе. Велам многу повеќе затоа што последниве години не доби ништо. Ама баш ништо. Освен неколку шминки и импровизации. Сакам да ви порачам дека вашите грижи се и наши грижи. Вашите идеи се наша сила. Во Советот, заедно со моите колеги советници, јас како носител ви гарантирам дека ќе бидеме вашиот глас. Ќе се бориме чесно и упорно, секое ваше барање да биде ставено на маса, слушнато, разгледано и одлучено по него. Оние кои ме познаваат, знаат дека не ги делам луѓето по никаква основа. За мене сите се еднакви и сите треба да имаат исти привилегии, но и исти обврски. Затоа верувам дека заедно можеме да изградиме општина што се грижи за сите нас подеднакво, Велес во кој што гордо ќе живееме. Нашата сила е во заедништвото, а нашата цел е иднина со надеж, правда и еднакви можности за секого. Заедно можеме да создадеме многу подобар Велес, град на знаење, култура, спорт, солидарност. Град со постојан раст и развој во сите сфери на општественото живење. Чесно, посветено и со срце, ние сме вашиот глас во Советот на Општина Велес. Дозволете да ги прочитам сите 23 кандидати за советници во Советот на Општина Велес, предложени од Социјалдемократскиот сојуз на Македонија и коалицијата. Јас, како што се представив како носител на листа, магистар Мирјана Петрушевска Салова, Драган Стојанов, магистар Селма Абдуловска, Петар Маџаров, Петре Георгиевски, Ениса Зуковиќ, Звонко Коцевски, Нино Николов, Маја Стојановска, Златко Малинов, Благој Најдовски, Спасе Перовски, Оливер Илков, Нада Сарагинова, Татјана Камчева, Тони Кимовски, Златка Велковска, Светлан Маџаров, Валентина Стефанова, Миле Ѓуриќ, Мери Димова и Благојка Коцевска. Како што може да видите, од сите структури, вработени, невработени, административни службеници, пензионери, приватен сектор, од секоја структура уфатено. Јас ви благодарам на вниманието, доколку имате прашања, повелете, стоим на располагање заедно со кандидатот за градоначалник.